Welcome to Kino Kultura. Welcome to the opening of the International Conference Modeling Public Spaces and Culture, which from today, October 12th, until Saturday, October 14th, will be held in Kino Kultura, Project Space for Contemporary Performing Arts and Culture. I'm speaking in English because the official language of the conference will be English, but for the people from Skopje that prefer or feel more comfortable to listen on Macedonian, we have a simultaneous translation, so you should take your headphones. Okay, my name is Violeta Kachakova and I'm a project manager in Lokomotiva Center for the Initiative in Arts and Culture from Skopje, Macedonia. Lokomotiva is the organizer of this conference, which is organized, developed and now implementing in the frame of the project Dissonant Co-Spaces, which is supported by Balkan Arts and Culture Fund, supported by Swiss Agency for Development and Cooperation and European Cultural Foundation. Lokomotiva's partner in this project are Slobodna Veza or LOS Association from Zagreb, Croatia, and Fondacija Jelena Šantić from Belgrade, Serbia. In the frame of this project, the conference is also part of another project which is called Cultural Spaces for Active Citizens, which is supported by Civica Mobilitas program, and it's developed in partnership with Faculty of Things That Can Be Learned and in collaboration with Association Freedom Square, Theater Navigator Cvetko, and Loud Textile Worker Organization. The organization of the conference is also supported by Friedrich Ebert Foundation in Skopje. Once again, I would like to welcome to the conference and hope in the next 3 days we will have interesting, fruitful and inspired discussions. Now I will give my word to my colleague and director of Lokomotiva, Biljana Tanurovska, Kjulavkovski. Thank you, and I'm going to give a few words about the content of the conference. And as Violeta mentioned, it's part of one project, Dissonant Co-Spaces, and also that we developed in a local context as a project, Cultural Spaces for Active Citizens. And in both projects, actually, we are busy with overviewing the theme and the subject of public space. First, as a physical space in which we create social ties, social capital, and that enables the political to occur. And the other thing is a public sphere that we are going to overview and its meanings, but also how and what do we think when we talk about the public sphere, actually that we understand it as a collection of attributes which are contributing to the formation of the public discourse. So this we wanted to overview through two lines, I would say, and in the program, therefore, we divided these two lines in diverse thematic sessions. And these two lines, first is one which is dealing with the revisionism and production of the history of culture and the institution. There we will overview the modernistic heritage from ex-Yugoslavia, but also we will have a possibility to talk about other examples and to critically examine the term of dissonant heritage and its usage, or practically how we use it nowadays into the contemporary context of culture. As well, we will try to overview the historical development of the modern institution in ex-Yugoslavia and its relation to the institution as we are trying to reform nowadays in our cultural contexts. The other part or the other line is actually the approaches in governing of the institutions or proposing the models that would enable context to appear, a communality, or to imagine the institution as something different or something new, where we institute another values or values which would enable culture or
art to perform itself in its current needs and its current being. And here I will stop because everything else is written and we will have fruitful discussions and presentations and lectures. And I would like to welcome now the Minister of Culture of the Republic of Macedonia, Mr. Robert Alagjozovski, first to start with the welcoming and also to talk about the cultural policies and the institutions of the Republic of Macedonia. A few words. Thank you. Добро вечер на сите. Ќе го искористам правото да зборувам на македонски јазик. Драго ми е што сум вечер овде на оваа конференција, затоа што токму во рамките на овој проект бев учесник и на сесијата во Белград, со тоа што тогаш се уште не бев министер за култура. И ми беше големо задоволство во тие два дена од конференцијата да учествувам во работилниците и да придонесувам нели во креирањето на предметот кој што го обработувавме. За жал, сега протоколарната ситуација е поинаква и освен вечерва нема да можам да бидам до крај на конференцијата. Меѓутоа, ние во Министерството за култура го најавивме духот на новата политика, а тоа е отвореноста кон иницијативите кои што доаѓаат од граѓанскиот сектор и од независниот културен сектор. И во рамките на тоа, тоа е еден од приоритетите на владата во понатамошното приближување на процесите кон Европската Унија. Така што среќен сум што ние еве уште на самиот почеток заложбата или политиката, приоритетот за отварање на институциите кон граѓанството и поттикнувањето на партиципативноста во одлуките и решавањето на состојбите во културата, веќе ја имплементираме. Ќе се обидам да зборувам повеќе како политичар, отколку како менеджер во културата. И во таа смисла ќе кажам дека во Македонија долг период имаше еден вид на стагнација во однос на новите културни простори и формирањето на нови културни институции. Се одеше на тоа, особено со првиот бран на децентрализацијата, во периодот, значи до 2006 и 2007 година, половина од националните институции преминаа на локално ниво, а градот Скопје како посебна единица доби под свое 8 од поранешните национални институции. На тој начин, главно, значи институциите во Република Македонија, а со тоа и просторите, поголемиот дел од просторите, беше поделен меѓу централната и локалната власт, а приватните иницијативи, граѓанските иницијативи не обстојуваа премногу и самиот бев учесник во неколку нови културни простори кои што беа проектно базирани и кои што за жал пропаѓаа тогаш кога по неколку години финансиската поддршка од западните фондации се исцрпуваше. Такви примери има неколку. Место се викаше, не знам како му беше, пред културна локација Место, таков беше културниот центар Точка, каде што јас работев, Престо Екзит, Project Space, и ми се чини дека последните неколку години конечно созреа иницијативите навистина за создавање и нови, освојување на нови културни простори кои што ќе можат стратешки да ја работат својата работа и во таа смисла да не бидат проектно ориентирани, туку пред се да функционираат како независни институции. Климата во однос на
на динамизацијата на културните простори, на некој чуден начин ја постави предходната влада, меѓутоа се соочивме ние со ситуација во која што тие простори, тие нови културни простори, всушност стануваа многу институционализирани и бюрократизирани и всушност не беа наменети за широка партиципативност и најчесто во нив се готвеше и за жал се уште се готви идеолошко партискиот наратив преку кажан преку еден пропагандистички и авторитарен начин. Така што новиот археолошки музеј или музеот со три имиња се најдрастичните примери за таква злоупотреба во креирањето на квази нови културни простори. Истовремено неколку иницијативи во културната сфера сепак се појавија. Знаеме за долгогодишното постоење на детскиот театарски центар во Кино Напредок и на да речеме единствениот проект на претходната влада во однос на нови културни простори, тоа е институцијата Јавна соба, која што доби поддршка и од Министерството за култура и од европските фондови. Сега неколку иницијативи во меѓувреме се појавија и тие беа поддржани од новата коалиција која што сега ја освои централната власт, а веќе во 2013 ја освои власта во Обштината Центар, така што Центар поддржа две иницијативи. Едната е оваа во која што денес се наоѓаме Кино Култура и другата е на институцијата Јадро. Ние како централна власт продолжуваме во духот еве на локалните власти од Обштината Центар и таа политика на новата влада е прифатена и од кандидатите за за градот Скопје. Така што има, ми се чини, во овој момент една позитивна клима кон отварање на и поддршка, институционална поддршка за формирање и прифаќање на идеите на нови културни простори. Овие иницијативи се разнородни по својата природа и јас би сакал, значи да не биде тоа само иницијативи кои што доаѓаат од граѓанскиот сектор, туку би сакале да поддржиме и иницијативи кои што доаѓаат од приватниот. Така што на некој начин овој модел на јавно-приватно, на приватно-јавно-цивилно се разигрува и се мултиплицира. Во таа смисла, нас, на крајот на Христата, не ни е толку битен самиот модел на функционирање, со тоа сакам да кажам, не ни е битно да го втемелиме само институционално преку системот на институционалната култура, туку може да доаѓа и, како што реков, од различно потекло. За нас најбитно е мисијата кој што тој културен, тие нови културни простори, културни центри ќе ги имаат. Во таа смисла, ние веќе подготвивме за почеток, значи таа ситуација ќе продолжи. Во моментот ја создаваме новата национална стратегија за култура. Ќе видиме што таа ќе донесе во однос на обезбедувањето стратешка и долгорочна поддршка за хибридни и за нови културни простори. Но најбитно е дека во овој момент, како механизам веднаш кој што се случи, е што воведовме нов тип на програмски на програма во повикот за годишната програма на Министерството за култура, а тоа е делот на интердисциплинарните проекти, кои што за прв пат го воведуваме во системот на финансирање преку годишната програма. И таму третата категорија во која што може да се бара поддршка е иницијативи за нови културни простори, нови јавни простори. Така што во таа смисла поддршката
ќе биде пред се програмска, а ќе видиме во однос на самите апликации и самите буџети кои што ќе ги добиеме, дали ќе одиме и со евентуално, значи тоа го зборам сега за овој адхок механизам на подршка, дали ќе одиме и подалеку од програмското финансирање. Ние сакаме и да ги охрабриме, значи ние имаме две цели, да го продолжиме процесот на децентрализација, со тоа и постојните се уште национални институции кои што само формално се национални, а суштински го задоволуваат јавниот интерес во локалните средини. Например, културниот центар во Кочани е установ од национален карактер, додека, не знам, културниот центар во Неготино е од национален, е од локален интерес. Во таа смисла велам, нема во сегашниот модел нема некоја поделба. Ние би сакале се разбира новите културни простори да не бидат формално дел од системот на национални институции, туку да функционираат онака како што се замислени. Оние кои што би сакале да добиваат структурна подршка, ми се чини дека вистинското место, да речеме, за тоа да станат центри на заедницата, е да припаднат всушност и да бидат центри на локалната самоуправа. Во таа смисла, доколку новите простори, без разлика каков е моделот на одлучување, хибриден или репрезентативен, ми се чини дека тие можат да се обратат до локалните самоуправи и локалните управи во меморандумот на разбирање или во договорот да се засноваат како локални институции. На тој начин тие можат да влезат во системот на дотации кон локалните самоуправи и да станат дел од локалниот систем на културни установи. Тоа е во овој момент како е решен процесот на финансирање од аспект на децентрализацијата во Македонија. И ми се чини дека таква иницијатива пројавува Детскиот театарски центар кој што би преминал како локална установа, односно институција на Обштината Чаир, а и треба да се види како Обштината Центар, кои иницијативи ќе ги прифати и дали ќе пријави такви нови институции кои што биа играле улогата на локални установи. Значи, нашата поддршка кој Министерство за култура може да се однесува и за, и за структурните, за ладниот погон, меѓутоа, идејата е дека не би имало смисла да тие го носат, да бидат влезени во овој систем кој што сега постои на национални установи, кој што според нашата заложба би требало уште повеќе да се намалат како институции од оној класичен, престижен ранг, нели, во однос на она како што е тоа уредено и во другите земји. Ете, толку имав да кажам, се надевам дека успеав некако повеќе да ги представам нашите размислувања и нашите планови од аспект на културни политики. Наша заложба е и постојните институции да ги отвориме кон граѓанскиот сектор и во смисла да тие, да културната инфраструктура која што ја имаме во системот биде отворена за сите, без разлика од каде доаѓаат културните содржини. Ние како земја со ограничени ресурси треба да ги споделуваме тие ресурси. И во таа смисла токму овие интерсекторски и како да ги наречам, нели, различни партнерства се најдобар начин како од една страна да ја понудим, да ја подобриме културната понуда, да ги постигнеме нашите цели за културна децентрализација и за културна демократизација, а од друга страна да ги искористиме најрационално ресурсите кои што ги имаме. Благодарам.